заради добивање и користење на услугите на невработените лица кои што ги нуди Агенцијата за вработување, невработените лица потребно е да се воведат во соодветниот регистар во Центарот за вработување врз основа на пополнет и своерачно подпишан образец пријава за воведување во регистар. Невработените лица се воведуваат во Евиденцијата на невработени лица во Центарот за вработување, на чие подрачје има постојано место на живење. Воведувањето во евиденција и редовното јавување на невработените лица е лично. И тоа со поднесување на следните документи: лична карта, сведителство или диплома за завршено образование со поднесување на документите само на увид во оригинал форма. Редовното јавување на невработените лица се врши на секои 30 дена за активни баратели на работа, при што невработените лица потребно е да достават доказ дека активно бараат работа во последниот месец и за невработени лица кои остваруваат право на паричен надоместок. На секои 6 месеци за другите лица кои бараат работа или како што ги нарекуваме пасивни баратели на работа. Невработеното лице при личното јавување во Центарот за вработување поднесува на увид лична карта и контролен картон за јавување.